Опасен отпад во Скопски Ѓорче Петров, горат кабли, акумулатори на диви депонии, па се палат, па пожари, зимата доаѓа и ќе чури на сите страни. Што би се рекло, ќе дишеме или веќе дишеме на шкрги. Домашните медиуми ќе ги пренесуваат ранг листите за најзагадените градови во светот, а во нив за гарантирани места има за неколку македонски градови. Јас сум Зоран Ќука, а вие го слушате подкастот Зошто. Со нас во студиово е Јане Димески, советник на граѓанската иницијатива Шанса за Центар. Здраво, Јане. Здраво, Зоки. Сите знаат, палат ваму, горат таму, опасен отпад во Скопски села се истурел и никому ништо. Зошто? Да. Зошто нема одговорност? Многу ни е слабо лоцирањето, фаќањето на виновниците во сите сфери, кога што гледам од животот во државава, а ова најверојатно и не се третира како некој голем злостор, најверојатно кај властите такво некое ниво има. Мислам дека не само во оваа сфера, во сите сфери има проблем со фаќање на лошите. Оние што ги прекршуваат законите, што не загадуваат околината, што градат диво, што крадат и така натаму. Најверојатно и овој проблем и не се ни смета како толку многу голем, најверојатно од страна на властите, па не се ни посветува некој големо внимание. Инаку ова трае секоја година. Голем, како не е голем, кога стално излегуваат во јавност податоци за тоа колку луѓе заболеле на дишните органи, па рак на белите дробови и така натаму. Да, ако тоа се статистики проблем... од Светска банка уште од пред колку 15-ти на години, мислам, кога се актуализираше цело во прашање. Нови, кои што се врзуваат директно со загадувањето на воздухот, не сум видел наши, например. Светски истражувања има, кои што само ги продлабочуваат сознанието колку лошо влијае воздухот врз секој аспект на нашето живење и развојот и здравствениот аспект. Но да беше приоритетен, ке ги фаќа. Барем еднаш ке фате, ова секоја година дури и заморно станува како циклично се повторува во истите периоди од годината. Па добро, истиот разговор. Надлежните, кога знаат граѓаните, знаат и надлежните каде се палат тие акумулатори. Абсолютно. Тие... Да. И зашто никој не оди? Се сеќавате дека градот нема... купи и дронови за да ги следи, па едно време имаше неколку акции такви со дронови во кои што буквално ги фаќа на врдалиште, но не знаеме се никаде се тие дронови дали ги пуштаат. Еден од медиумите имаше интересна паралела направена дека денеска дроновите во светот се користат од разнесување на храна, лекови во разни подрачја од светот, како оружје во Украина се користат, така и нас ги снема. Буквално ништо, за ништо не се користат, иако ги имаме. Среќа наша, што е уште надпросечно топло, па барем за малку се одложуваат изјавите на надлежните фактори или кога ќе се притиснати политичарите, дека права тие се за да дишеме чист воздух, ама демек овој проблем не се решал преку ноќ. Тоа го слушаме со години. Елем, нов буџет, нова зима, ново загадување, нова шанса, велите ви од граѓанската иницијатива. Да. И предходно, како што спомна, станува заморно повторувањето на истите теми во истите периоди секоја година, без да има некаков прогрес на ова поле, некој значителен прогрес. Значи, од кога почнавме да зборуваме, од тогаш поминати се може 15-ти на години, од кога ова прашање во јавноста, дури во едни периоди беше и политичко прашање високо на изборите, не на минатиот, на предминатиот изборен циклус, но недостасува вистинска акција со која што на терен ке се променат работите. Значи имаме размени на изјави политички, на флоскули, на пароли и така натаму. Реално на терен не гледаме промена. Овој пат, нашето актуализирање беше со тоа што малце се задлабочивме во еден од типовите на загадување, односно во една на група на загадувачи која ја нема во досегашните акциони планови, во досегашните анализи за загадувачи и така натаму. Дури проверував и во оној план за чист воздух, кој што го бе уште владата на Заев некаде во 2018 година, мислам, овие не беа спомнати. Значи, до сега не постоја како категорија. А тоа се јавните објекти. Тоа се објекти во собственост на државни органи, на министерства, во собственост на општини. Добро, Јане, го спомнавте се вашето истражување, па потоа ќе зборим и за начините или за политиката. Сега, ја те доживував како активист, како новинар, бивши или се уште може така се рече, и до сега си и политичарите, дали и вие не кажувате само флоскули. Еве, сте направиле како иницијатива истражување. Во Скопје наведувате сте мапирале над 100 јавни
објекти, болници, градинки, училишта, касарни, судови и други установи кои користат нафта и мазут, и покрај тоа што градот велите има централно парно грејење. Па велите дека во 2023 немало промена на начинот на грејење кај огромен број на јавни објекти за да се намали загадувањето на воздухот во зима. На ниво на држава 700 такви објекти сте лоцирале, сте ги мапирале. Но што? Што сега? Сега ние го лоцираме, овој дел од проблемот. Постојано се повторува дека загадувањето на воздухот е сложено прашање кое нели бавно се решава и така натаму, и е составено многу сегменти кои секој поединечно треба да се пристапи да се решава. Во тој мозаик се ние додаваме уште едно парче. Јавните објекти. Ги попишавме, ги покажуваме практично на јавноста, бидејќи дури ние не бевме свесни за ова до пред една година, додека не почнавме да истражуваме. Кој е обемот на овој проблем? Сега наред е државата. Државата треба да се направи план и да ги менува. Еден по еден, два по два, в зависност. Треба да одвои буџет. Значи, ова не е нова работа. Во соседството, баш тој пример го слушнав пред неколку месеци на регионална конференција за загадувањето на воздухот, која се одржа во Белград. Произлезе дека Србија, која беше доста поназад во оваа тема, воопшто во идентификувањето на загадувањето на воздухот како проблем. Таму многу подоцна почна тоа се јавува како прашање во јавност. Но денеска тие од пред една година имаат акцијски план, 3-годишен на ниво на целата држава, во кој што меѓу другото, покрај индустријата, депоните, скоро сите елементи кои што ги има и кај нас, градежништвото, и таму исто се причинители на загадување на воздухот, но и овој сегмент на јавни објекти е ставен и лоциран како исто така извор на загадување. Поради тоа што овие објекти се гора, се колку е значаен овој сектор, да речеме, што загадува јавните објекти и установи? Ние го идентификувавме, па наверојатно приближно точно нивниот број според тоа кој од нив купува нафта и мазут и количините кои тие ги набавуваат. Се наверојатно зависи тоа од зимата, каква е, дали е студена многу долго трае и така натаму, дали ти ќе ги изгорат целите количини, дали ќе им остане на зидната година и така натаму. Но за количината на издувни гасови, тука има наверно многу елементи за кои ние не сме квалификувани да ги пресметаме. Тоа наверно треба самото Министерство за животна средина, таму има стручњаци кои што се инженери од соодветните области за тие издувни гасови и машините и така натаму, бидејќи тука наверно зависи и староста на котелот во кој се грее, па каков е целиот систем и така натаму. Значи, тука треба стручни луѓе да пристапат, да ја го пресметат и да го внесат овој удел во севкупниот удел на загадувањето. Добро, вие сте направили... Па да видиме колку кафе, споредено со сите други. Ваша проценка е дека за загревање на овие објекти што ги мапиравте и оваа грејна сезона може да се потрошат над 16,5 милиони литри нафта за грејење и над 4,8 илјади тони мазут, што би чинело над 20 милиони евра. Е, сега тоа многу ли е, малку ли е? Тоа пак треба да ставим во спор. Очигледно не е мал пазар, ако се зборува за Македонија. Значи, тоа се вкупна сума, односно количина од сите заедно овие кои што ние ги идентификувавме дека купувале. И ни количините кои ги купиле. Отприлика, мене ми личи на прва голема количина. Ако си има предвид, во мапирањето гледавме да ги обележиме точно институциите кои набавиле, колкава количина набавиле, од кого е набавиле, но и каде е точно лоцирана објектот на институцијата во градовите. Тоа не интересираше затоа што ако се тоа институции кои се разбиени, нели, на некоја поголема површина, едната на едно брдо, другата на другиот крај на градот, така натаму, најверојатно уделот од нивното загадување не е некој страшно голем. Но тоа што не интересираше, за жал и се докаже дека скоро во сите градови во Македонија, овие институции се збиени како гроздови практично во централните делови на градовите. И сите заедно, например, во Битола има, може би мислам дека изберех па околу 40 вакви објекти, меѓу кои и неколку на мазут и многу на нафта за грејење, кои истовремено, ако е студена зимата, истовремено горат се загреваат со сето тоа. И ви имате на мала површина голема концентрација од објекти кои што се заедно кумулативно додаваат, мислам дека многу во тоа загадување. И исто ако имаме предвид дека онаа температурна инверзија, оној капак кој што се јавува во Скопје, нели во котлината, поради разликата во температурите, па поради кој не можат гасовите да излезат од котлината, тоа го имаме скоро во секој град, во секоја котлина во Македонија. И истото значи се случува сега.
концентрацијата на едно место е огромна на, на вакви институции. И нема протести, нема бунење големо кај народ. Велите да сега да ги притиснеме пратениците во собранието и советниците да се заложат за мерки во буџетот за 2024-та, во нивните изборни единици и да дадеме шанса на сите општини да станат почисти. Јас пак се сеќавам дека имаше порано и протести, ама некако одзивот на граѓаните не беше на, на ниво на проблемот што представува за државата во однос на загадувањето и здравјето. Сите се жалат и сите се херои на социјални мрежи. Сеаки почна да се постираат каде гори, каде се загадува, но зошто нема реакцији до надлежните фактори? Да, зоки, скоро на сите протести имам учествувано во поврзани со загадувањето на воздухот во Скопје. Познавам и многу луѓе од другите градови кои протестирале. Дел од нив се влезени во исто слични граѓански иницијативи како нашата во локалните, во општините нивни, во другите градови. А протестите никогаш не беа за воздухот, за квалитетот на воздухот масовни. Најверојатно дел од граѓаните не го не препознава дека низ протести може да се направи нека да се притиснат институциите за некаква промена. Е сега дел од луѓето кои учествуваа на протестите се веќе поминаа доста време во протести, можеби имаат дигнато раце, мислат дека тоа не е начинот. Дел од тие сме еве внатре во некои институции, па пробуваме веќе низ институциите да низ по институционален пат да направиме некаква промена. А интересот кај граѓаните е сезонски, се разбира, кога ќе се случи загадувањето нели во зима, тогаш е прашањето актуелно. Што и не е проблем, мислам, бидејќи граѓаните се имаат и друга попаметна работа, тие само сакаат да им е чист воздухот, нели? Освен ако не сте хронично болен човек, па имате, па се грижите цела година за за тоа што ќе се случи, бидејќи ова загадување го има и во текот на другите месеци, не, меѓутоа најмногу во зимата. Проблемот е, според мене, тоа што и политичарите на ист начин размислуваат. Тие немаат она далековидост малку да ги согледаат проблемите и да почнат да ги решаваат. Ги знаат кои бидат последиците. Предочени им се многу. И па што е чарето во оваква ситуација? Да продолжиме со притисокот. А добро, имаш ли информација, се работи ли нешто со, ајде како да го кажам, славниот проект за гасификација од Скопје, па се до Полошката Котлина, односно до Тетово и Гостивар? Да, гасот се споменуваше или се споменува често нели како решение за сите наши проблеми. И слушам и шеги често дека ќе се потроши гасот додека дојде во Македонија. Од оно последно што го знам, тоа исто така од медиумите, е истражување на Призма дека гасоводот, трасата на гасоводот е заглавена некаде кај Лисиче поради најверојатно злоупотреба на службена должност, која што веќе не е нели криминално дело. Сега околу некои парцели поврзани со луѓе кои што работеле во надлежни министерства кои биле одговорни за гасификацијата. Дека трасата е застаната тука некаде, дали има поширок проблем во врска со гасификацијата, немам други информации. Видете, постојат и други алтернативи, како ако зборуваме за менување начинот на грејење на институциите. Имате топлински пумпи, поефективни печки ако има потреба и така натаму. За мене е страшно, например, во Скопје што имаме 100 јавни објекти кои се греат на овие енергенси, а Скопје има централно парно грејење. И ден денеска не може го проширите до централно парно грејење, иако во еден период кога се откажуваа многу луѓе од парното, бидејќи им беше скапо, ако се сеќавате, аргументот тогаш на градските власти беше колку повеќе корисници има, тогу ќе биде поевтино за сите и поприфатливо. Така. Епа, ако ги уклучиме барем дел од овие големи институции, кои што се големи потрошувачи на енергија на парното грејење, претпоставувам дека би било тоа добро за сите. Меѓутоа не јасно зашто власта не го направи тоа. Конечно, добро, вие сте го предочиле тоа? Сега го предочуваме, бе. Мислам, од кога ги увидовме на овој начин овие нови за нас наоди, овој за нас беа нови наоди практично. Јане, ти благодарам за разговорот. Тоа беше Јане Димески, советник во Скопската општина Центар. Слушајте не, следете не на подкастот Зошто на Слободна Европа и на Spotify, YouTube, Apple и Google Podcast. Кликнете на Зошто и давајте ни идеи и теми кои вие сакате да ги слушате, а ние ќе прашуваме преку нашите социјални мрежи. Поздрав од Зоран Ќука и Дејан Балаловски.